Немаме ниту можности, ниту ресурси да ги сместиме мигрантите и бегалците во нашите градови. Треба да им помагаме на оние на кои им е потребно, ама не по цена на жртвување на квалитетот на граѓаните. Ова го порача од Битола, Прилеп и Дојран до Зоран Заев и владата, изреволтирани по информациите дека во овие градови ќе се градат згради за сместување на мигрантите. Кои се гаранциите дека нема да се загрози безбедноста и работните места на граѓаните, прашуваат од Општина Прилеп. Ве прашуваме дали навистина треба во Прилеп да се градат точно од ова место, од кој што ви се обраќаме 14 згради, во кои што ќе се сместат бегалци и мигранти од Сирија, од Афганистан, од Судан и од Сомалија. Бараме владата на СДСМ да ја повлече оваа несериозна стратегија, која економски ќе значи крахирање на македонскиот систем, и да ги пренамени средствата во Прилеп за граѓаните во Прилеп. Да им помогне на младите брачни двојки, на социјално загрозените семејства, да им помогне на оние на кои што стамбеното прашање не им е решено. И битолчани со остра критика велат дека наместо да се подобрува животот на локалното население, со стратегијата за мигранти, странци и бегалци, предност им се дава на странските државјани. Оваа стратегија предвидува згради, населби, социјални станови, градинки, вработувања и олеснети државјанства за мигрантите со трошоци од државниот буџет на земјава, истакнуваат од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Битола. Борче Стамов, градоначалникот на Дојран, на својот Facebook профил објави слика од поранешното одморалиште близу Николик Дојранско, која според акцискиот план на владата треба да стане прифатен кам за мигранти. Тој на својот Facebook профил пишува дека е иронично овој објект наречен Титови пионери да биде потенцијален дом на околу 500 мигранти. За владината стратегија за бегалците реагираше и професорката Солза Грчева. Според неа, документот ќе им обезбеди новија лица, 2 години бесплатно домување, кредитирање на бизнес, квалификации за работа, формирање на компании во кои ќе работат, па дури и доделување на државјанство. Опасно е кога владата се притвора во невладина организација, но и обратно, заклучува поранешната пратеничка.